Еден на еден, овозможено од Вива. Природно си е природно. Кој готви? Од Зорд Жаре ќе научиш сѐ. Ти готвиш? Сам? Кога сфатив дека за мене веќе нема жена дома, нема да има брак, нема да има домаќинка, нема да има куварка, и дека тоа не е сеа овој месец лудило. Така сум решил. Дека тоа ќе биде до крај на животот. И се викам, дали секој ден да одам по ресторани, дали секој ден деливери да правам, дома да ми носат храна, дали сестра ми да ја малтретирам да ми готви покрај нејзината фамилија и мене сеа на братов паразит да му прави манџи. Точно. И сфатив дека за мене многу логично да научам да готвам. И реков: „Сестро драга, те молам, овие осум рецепти што ми се мене омилени, секој ден ќе доаѓаш и ги правиме заедно, ја ќе си пишувам.“ И она ме научи, значи она рецептите од мајка ми ги научила, ги усовршила и сега ми ги кажа мене. Од комплетен аматер? Од нула, од само јајца да сварам. И толку. Да. И до кај стигна, кој е ти е врвот, онака? Сите јадења што сакам да ги јадам, знам да си ги спремам. Кој е најтешко за правење? Кинеско, сарми, значи, пунети пиперки, тиквици, што збориш? Се, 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 се. Сарми, виткаш сарми? Сите омилени пунети пиперки, се што сакам да јадам, се знам сам да си направам. Топ. Само да ми е полн фрижидер. Топ.